Министерството за надворешни работи ќе испраќа економски советници во други земји за да се привлечат странски инвестиции и да се развие туризмот. Бекрија Едини ќе биде упатен во амбасадата во Абу Даби. Абдул Джимо Саити ќе оди во Минхен. Сузана Тунева ќе биде испратена во Анкара, а Илија Псалтиров во Варшава. Новиот концепт на економската дипломатија денес беше презентиран во Општина Тетово. Ова е една денешна активност иницирана од страна на Министерството за надворешни работи. Му посакувам добро дошлица и на Министерот за надворешни работи Бујар Османи, кој заедно со неговиот тим на дипломати на економија, ја има можноста да ги промовираат новите активности. Ова е една голема можност за промоција на нашите бизниси, на локалните бизниси, на овие, кај овие држави каде што можат исто така да се развиваат повеќе, но исто така една голема можност за повлекување на нови инвестиции кои сите ке служат за подобар развој и поголем економски развој на општина Тетово. Целта беше да се запознават со околностите, посебностите на бизнисот во општина Тетово, меѓутоа и понудата што ја има овој регион, оваа општина во однос на привлекување на странски инвестиции, во однос на презентирање на туристичките потенцијали и привлекување на странски туристи, но се разбира и пронаоѓање на нови пазари за продуктите кои што се произведуваат овде. Ова е добра пракса во која што трите компоненти, локалната самоуправа, бизнисите и нашата дипломатска мрежа се координираат во презентирање на можностите. И днината на дипломатијата е во подобрување на економските односи помеѓу државите, но се разбира тоа директно ќе влијае во животниот стандард на луѓето, во отварање на нови работни места, во зголемување на стандардот на луѓето и сметам дека ова е начинот на кој што треба понатаму да продолжиме и ќе продолжиме во наредните денови, како што реков, во другите општини за да ги презентираме, за да ги координираме нашите активности по однос на привлекување странски инвестиции. И бизнисмените од Тетово и Тетовско на денешната средба истакнаа свои согледувања како да се подобри бизнис климата во нашата земја.